Изгубеният континент е с големина на Гренланд, се отцепил от Северна Африка и се сокрил под Южна Европа пред около 140 милиони години. Изтражувачите открили скриен континент на Земята, но тоа не е Атлантида. Тие го пронашле додека е реконструирале еволуцијата на сложената геологија на Медитеранскиот басен, кој се издигнува низ планинските венци и се фрла во морињата од Шпанија до Иран. Континентот се вика Голема Адрија. Заборавете на Атлантида, рече Дуве Ван Хинсберген, автор на студијата и професор по глобална тектоника и палеогеографија на Универзитетот во Утрехт, без да сватат, огромен број туристи годишно летуваат на изгубениот континент Голема Адрија. Студијата беше објавена овој месец во списанието Gondwana Research. Истражувањето за еволуцијата на планинските врвови може да ја покаже еволуцијата на континентите. Повеќето од планинските венци што ги истражувавме доаѓаат од еден континент кој се одвоил од Северна Африка пред повеќе од 200 милиони години, рече Ван Хинсберген, додавајќи дека единствениот преостанат дел од овој континент е железницата што води од Торино преку Јадранско море до Петите, на Чизмата Италија. Геолозите ја нарекуваат таа област Адрија, па истражувачите за оваа студија го нарекуваат досега неоткриениот континент Голема Адрија. Во Медитеранскиот регион, геолозите имаат различни сфаќања за тектониката на плочите. Тектониката на плочите е теоријата за формирањето на океаните и континентите, а за остатокот од Земјата, теоријата сугерира дека плочите не се деформираат кога се движат една покрај друга во области со големи раседни линии. Така, Турција и Медитеранот се сосема различни. Тоа е само геолошки хаос, се е закривено, скршено и наредено. Во споредба со ова, Хималаите представуваат прилично едноставен систем. Таму можете да следите неколку големи линии на расстојание од повеќе од 2000 километри, рече Хинсбергер. Во случајот на Голема Адрија, поголемиот дел од него беше под вода, покриен со плитки мориња, корални гребени и седименти. Седиментите ги формирале карпите кои биле врежани. Голема Адрија беше закачен под наметката на Јужна Европа. Тие отсечени карпи станаа планински венци на Алпите, Апенините, Балканот, Грција и Турција. Остатоци од изгубениот континент можат да се видат на планините Бик во Турција. Субдукцијата, потонувањето на една плоча под друга, е основниот начин на кој се формираат планинските венци, рече Ван Хинсберген. Реконструкцијата на овој еволутивен пејзаж во врска со планинските врвови во Медитеранот бараше соработка, бидејќи вклучува повеќе од 30 земји. И секој има свој начин на геолошки истражувања, мапи и идеи за тоа како настанале нештата, велат истражувачите. Користејќи софтвер за тектонска реконструкција на плочи, истражувачите буквално си ги одрале грбовите за да се вратат во времето кога континентите беа сосема различни од мапата што ја знаеме денес. Истражувачите открија дека големиот јадран почнал да станува свој континент пред околу 240 милиони години за време на периодот на Триас. Од ова мапирање произлезе слика на големото Јадранско море и неколку помали континентални блокови кои сега сочинуваат делови од Романија, Северна Турција или Ерменија, рече Ван Хинсберген, додавајќи дека деформираните остатоци од горните неколку километри на изгубениот континент се уште може да се види во планинските масиви. Преостанатиот дел од континенталната плоча, дебел околу 100 километри, потонал под Јужна Европа во земјината обвивка, каде што се уште можеме да ја следиме со сеизмички бранови до длабочина од 1500 километри. Ова не е прв пат да се најде изгубен континент. Во јануари 2017 година истражувачите објавија дека откриле изгубен континент оставен од суперконтинентот Гондвана, кој почнал да се распаѓа пред 200 милиони години. Остатокот што е покриен со лава сега е под Маурициус, остров во Индискиот океан. Голема Адрија не е првиот изгубен континент што е пронајден. Но, ако истражувањето во изминатите неколку години е нешто што треба да се направи, тоа веројатно нема да биде последното откритие.